Седумто издание на новогодишниот концерт на Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“, распоредени по два на 22, 23 и 24 декември и финалната вечер на 26 декември, се термините во кои кочанската и не само кочанската публика ќе може да го види музичкиот спектакл со наслов „Подарок за вас“, соопшти на денешната пресконференција директорката Бети Георгиева. Таа истакна дека подготовките се во завршна фаза и дека највпечатливиот музички настан во општината и годинава ќе донесе многу изненадувања, кои ќе придонесат за незаборавни доживувања во салата на Центарот за култура „Бели мугри“. Активностите околу овој настан веќе привршуваат, значи во завршна фаза се и веќе во текот на следната недела започнуваме со претставите за училиштата и граѓаните. Како информација за граѓаните, вечерните претстави ќе бидат на 24 и 25 декември, значи четврток и петок, со почеток во 19 часот. Годинава задоволството да се биде дел од новогодишниот концерт посетителите ќе ги чини 150 денари, наместо досегашните 100 денари. Цената на билетот за влез од оваа година е 150 денари. Секоја година стремиме да бидеме подобри и подобри, нормално да оди сѐ во нагорна линија. Годинава концертот ќе биде под тема „Подарок за вас“. Така сметавме дека како 15-годишен настан во општината од страна на музичкото училиште, еве, новогодишниот концерт го доживуваме годинава како подарок за сите оние кои што ќе бидат таму и ќе не проследат. Но посебна благодарност, покрај локалната самоуправа, сакам да искажам до компанијата ИНАТА, која еве и годинава по трети пат се јавува како генерален спонзор на новогодишниот концерт. Деновиве со максимална сериозност и забрзано темпо вежбаат големиот и малиот хор, како и оркестарот, додека во салата на „Бели мугри“ се работи на сцената, која треба да го заокружи вкупниот впечаток во пресрет на новата 2016 година.